Имајќи искуство во земја како Данска, каде стандардот е повисок, а урбанизацијата понапредна отколку во Македонија, одлично го применивме искуството од минатото таму и овде во Македонија, каде сѐ уште има простор за развој и нова конкуренција на пазарот. Формула за успех би рекла дека нема. Има само волја за работа и секогаш поставување на нови предизвици. Профитот не е мерило за тоа колку една фирма успешна, според мене. Треба да се биде свесен и за средината околу нас. Па Данмак се труди да биде еколошки освестена компанија. Моето мото е: секогаш трудете се да бидете подобри. Завршете ги обврските на време и не оставајте ништо за утре. Како што веќе спомнав, профитот не е секогаш мерило, ниту пак признание за тоа колку добро сте ја завршиле својата работа. Мене ме води мисла дека треба да бидам добра не само за себе, туку и за моите вработени, соработници и клиенти за нашата компанија. А во таквите врски секогаш има простор за подобрување и користење на нашиот заеднички максимум. Работата треба да те исполнува, да те движи низ животот и да те мотивира. А токму тоа е Данмак за мене. Тука е мојот втор дом. Успешна жена за мене е секоја жена која е способна да го креира животот од своите соништа. Дефиниција за успешна жена за мене е среќна жена. Жена која е духовно исполнета, која секојдневно зрачи со позитивна енергија и самодоверба и која верува и има надеж во себе. Успешни се и менаџерките на огромните корпорации. Успешни се и учителките на нашите деца. Успешни се и мајките кои се дома со своите деца. Сѐ додека тоа за себе го замислила. Општеството не смее да ни наметнува мерила за успех. Не е лесно да се биде и жена, и мајка, и со остварена кариера. Затоа за мене сите жени се успешни и херои. Најголем успех за мене ќе биде кога моите деца ќе пораснат и ќе можат гордо да кажат дека мајка им е нивни херој.